Утре ќе бидат одиграни првите полуфинални натпревари од Фудбалскиот куп на Македонија, каде два второлигаши и два прволигаши ќе се борат за влез во големото финале. Влогот од Купот на Македонија е голем, бидејќи освојувачот ќе обезбеди излез во Европа, односно ќе игра во квалификациите за Конференциска лига на УЕФА. Охрид на билен извори ќе се соочи со прволигашот Силекс. Популарните рибари бараат силна поддршка и полн стадион во меч кој стартува во 12 часот во обид да стигнат до позитивен резултат пред реваншот кој е закажан за 6 мај во Кратово. Охрид до полуфиналето стигна откако преку пенали го исфрли ланскиот освојувач Вардар, а пак Силекс преку Детонит Плачковица стигна до полуфинале. Вториот полуфинален меч е меѓу Тетовска Шкендија и Шкендија Рачиново, кој ќе стартува во 14 часот, каде тетовскиот тим е фаворит, а гостинот од Рачиново сака ново изненадување и чекор поблиску до големото финале. Екипата на Шкендија полуфинале обезбеди откако славеше над Струга триумф, а пак Шкендија Рачиново убедливо го доби Работнички и се пласираше во полуфиналето.